Почитувани гледачи, добро утро, утринска програма на Слободен печат. Загадувањето е на максимално ниво. Секој ден мериме PM честици. Колку загадувањето е поврзано со респираторните болести? Колку од болните завршуваат на клиника? Дали се во опасност деца и возрастни? Дали има повеќе грип, ковид или настинки? Утрово на оваа тема, меѓутоа и за карциномот на беглите дробови, кој што е број 1 по смртност кај мажите, ќе позборуваме со пулмолого доктор Оливер Јовковски од приватната болница Аџибадем Систина. Докторе, добро утро. Ви благодарам што ја прифативте поканата од Слободен печат. Благодарам. Најавив дел од темите, ова време е некако резервирано за вирози, за грип, за загадување. Секако пулмолозите се први кои што ги викаме едноставно и бараме совети од нив како да се заштитиме. Ајде најпрво за загадувањето, како тоа влијае врз целата популација, посебно кај возрастните, посебно кај децата. Загадувањето особено во Скопје, е еден вид и на локален проблем, заради географската позиција, локација и одредени струјање на воздухот. И сега тука особено знаеме дека големо влијание имаат и користењето на превозни средства, односно автомобилите, како и работата на индустријата. Сето тоа е проблем кој што многу тешко се решава. Веќе години се зборува за тоа. Многу малку се прави и многу малку навистина може да се направи. А не забораваме дека кај нас и 80% можеби електричната енергија се добива од термоакумулација. И тука веќе остануваме во тој проблем убаво зацементирани. Тоа значи треба барем 10, 15 па и до 20 години да почне да се решава. Еве да се загледаме малку на Германија, они имаат па друг проблем. Се ги затворија сите термоелектрани и нуклеарни, така да сега остануваат малку и во воздух со доволно количество на енергија, која што се надева од друго место да го добијат, меѓутоа тоа е многу комплициран случај, многу тешко ќе го решиме во догледно време. Да, положбата му е таква на Скопје, да, котлина е. Меѓутоа, какво е влијанието на загадувањето и PM частиците врз возрастните и децата? Да, тоа е проблем кој што секоја година отприлика во ова време се навраќаме. Че самата ситуираност на Скопје географска и недоволното движење на воздух во овој период од годината доведува едноставно воздухот да остане на еден начин замрзнат над Скопје. Големото користење на возила и на внатрешно согорување доведува до создавање на една зголемена концентрација во воздухот. Тоа секако на еден најдиректен, непосреден начин не делува веднаш, иако има одредени синдроми на надразливост на горниот респираторен тракт, па и на долниот, а особено се поизразени кај повозрастните групи и кај децата. Тоа истовремено се поклопува со почетокот на сезоните на вирусите. И тоа да споменам, проблемот со вирусите не дека ги има повеќе во овој дел од годината, него едноставно во овој дел од годината ние почесто се собираме или остануваме во затворени простори. И тука доаѓа до комуникација на разни вируси и полесно се примаат. Или се задржуваат во телото. Практично еден на друг. Да. Кои се на удар најмногу? Еве, период на грипови, на вирози, меѓутоа секако е присутен и ковидот. Како да разграничиме по симптоми дали сме болни од ковид грип и да позборуваме малку околу вакцината? Дали сте за вакцинација и еден ваш колега препорача вакцина и на децата до 5 години? Вирусите како проблем биле се присутни од кога постои човештвото. Да кажеме, ние сега еволуцијски гледано можеби сме најдобро заштитени, дури и премногу заштитени во смисла на природен имунитет.
основна заштита од вирусните инфекции е општиот имунитет, природниот имунитет, кој што е, да кажеме, истовремено најлесно, но и да се задржи или сочува или зголеми, меѓутоа истовремено најтешко, дека основните мерки на здраве живот доведуваат до подобрување на имунитетот. Се разбира, постарите луѓе, повозрасната популација е повеќе изразена не од инфекцијата, него од последиците на инфекција, затоа се препорачува кај сите луѓе преку 65 години да се изведува масивна вакцинација за грип. Оваа година 4-валентна вакцина против грип се користи, во која што една од главните елементи е птичиот грип, така да не создаваме паники со оние случаи кои што ги имаше во Скопје. Значи, вакцината за грипот се припрема од претходната сезона со некоја идеја, знаејќи кои соеви на грип ќе доминираат во одредена сезона меѓу одредена популација. Ковидот исто така не би го акцентирал неговото значење, бидејќи и тој во овој момент станува еден вид на хронично присутна вирусна инфекција која што така и го прележуваме. Некои поголеми компликации немало, а за вакцините ја би се држал до она дека би требало да се вакцинираат само тие што се ранливи категории. Тоа зборувам за возрастните луѓе и хронично болните. Така. Останатите можат безбедно да се изборат со таа вирусна инфекција и самите, без некои посебни мерки. Така. Препорака до пациентите, кога е време да се оди на лекар и дали секоја кревање на температура значи посета на пулмолог? Па, секако не можеме во оваа сезона да го препорачаме тоа, иако кај луѓето постои еден страф од потешки инфекции. Во принцип, зголемена телесна температура над 38 во тек на неколку дена би било причина да се јавиме барем кај матичен лекар, кој што скоро загарантирано ќе ни препише антибиотска терапија, иако би било препорачливо да се земе една базична крвна слика со ЦРП пред да се отпочне со антибиотска, бидејќи со тоа всушност го намалуваме општиот имунитет. Може да влие поволно во дадената ситуација кај дадена човек, меѓутоа општата популација може да биде загрозена со толку често давање на сериозни антибиотски терапии. Македонија беше меѓу првите 5, ако не се лажам, по добивање на антибиотици, така да кај нас малте некако бомбони се делат на пациенти. Па, кај нас во ординација во обичаено прашање дојдов да ми препишете појак антибиотик. Не тоа што ми е или како да го лекуваме, него дојдовме за нешто појак антибиотик. Така. Во самиот вовед напомнав дека карциномот на бели дробови е број 1 по смртност кај машката популација. Искусен пулмолог сте, што велат вашите искуства и околу скринингот, како и кога е ваша препорака од ваше лично искуство, не на ниво на државата, што треба да се направи? Проблемот со пушењето е навистина голем. Ние сме како нација едни од првите 5 во Европа по број на пушачи. Значи, тоа е значително над 50% од популацијата се пушачи, а особено загрижува тоа што голем број млади. Сега, раното отпочнување со пушење носи ризик дополнителен за подоцнежен развој на хронични заболувања, па кај некој и белодробен карцином, кој што знаеме е многу сериозно заболување кое што многу тешко се лекува, открива и лекува. Сега, кај ваква голема популација, кога постои зголемен ризик, треба да се направи одредена стратификација. Че се одреди кои се оние кои што се повеќе имаат поголем ризик за развој на карцином и се
значи постојат Ризични гайдлайнси групи, кои што ризични групи кои што се луѓе кои што пушат повеќе од 20 години, кои што имаат над 50 години возраст. Така. И тие би требало да бидат еден вид на целна група за некој вид на скрининг. Во Соединетите американски држави веќе десетина години се изведува еден вид на скрининг кој што вклучува компјутеризирана томографија со мало зрачење, значи нешто пократко снимање со компјутер, што се снимаат белите дробови. Морам да споменам дека и Србија од оваа година се вклучи во оваа скрининг метода, програма, и тоа морам да напоменам дека е тоа е државата го одредува и го финансира, така да овој вид на прегледи кај сите пушачи над 50 години со 20 до 30 години стаж е бесплатно. Се разбира, тоа ќе треба уште време за тоа да се види бенефитот на сето ова. Ние се трудиме да ги едуцираме нашите пациенти кои што се долгогодишни пушачи да внимаваат да дојдат на некој вид на контрола, па тие над 50 години кои што има одредена појава на некои симптоми, им препорачуваме и компјутеризирана томографија да се направи. Значи, современите компјутеризирани томографии и така имаат доста намалено зрачење, така да може да се земат и како еден вид на скрининг, и кога е негативно. Така. Кога сме веќе кај карциномот на бели дробови, има ли некакви симптоми кои што би ги почувствувале, без разлика дали станува збор за мажи или жени, и кога треба да се направи барем една консултација со пулмолог? Тоа е навистина еден дел од проблемот, дека симптомите кај оние кои што имаат карцином на бели дробови всушност многу наликуваат на банална сезонска или вонсезонска настинка. Значи може да се јави кашлица, потешко дишење, замор, што може да биде, како што знаеме, презентација, клиничка презентација на било која инфекција. Сега кога ќе дојдете кај лекар, може ќе ве праша пушачте, не пуше, колку време пушите, и тоа може да индицира, значи да се препорача да се направи еден рентген на бели дробови. Меѓутоа, во принцип, таа метода рентген на бели дробови малце губи на значење, дека нешто што веќе го гледаме на рентген на бели дробови или има одредена симптоматологија, може да биде касно за соодветно лекување, односно излекување. Значи, како и секој карцином, карциномот на белите дробови може да се лекува и излекува ако биде навремено диагностициран. Проблем е дека кај многу луѓе постојат, се разбира, возрастни луѓе, веќе постојат одредени мали промени, нодули, значи точки од 3, 5, 7, 8 до 1 сантиметар, кои што може да бидат присутни, меѓутоа нивно диагностицирање, следење и лекување е навистина неопходно, и тука веќе станува покомплицирано и треба многу да се внимава што и како се прави. Сега проблем е само што пушачите ретко одат на било какво превентивно исследување. Тоа е малку и психологијата на пушачите, која што горе-доле сите ја познаваме. Докторе, кој е најмладиот пациент кој што сте го практично диагностицирале со карцином на бели дробови? И дали бил пушач секако? Тоа со возраста за појава на карцином на бели дробови, најдено е дека кај помладите луѓе постои одредена мутација. Барем вашите гледачи секако, па и општата јавност има веќе некои сознанија дека во етиологијата, причината за појава на еден тумор може да бидат одредена генетска мутација. Тие кај белиот дроб се застапени и кај оние помлади пациенти кои што откриваме, ја да кажам некаде до 27-8
година возраст сме имале најмлади пациенти. Во еден период такви испитувања на мутации до пред 7-8 години не се правеа, бидејќи тие се навистина комплицирани. Во последно време се наоѓа дека кај тие младите луѓе кои што имаат карцином постои мутација. Тоа е истовремено добро и лошо, бидејќи оваа мутација ја користиме и за лекување. Може би јавноста слушнала, постои имунотерапија и друга терапија за третман на белодробен карцином, кој што всушност се вика истовремено синониме и таргет терапија, че делува на некој од овие мутации и со тоа го спречува растот на туморот. Докторе, за крај на интервјуто времето ни е кратко, секако темата и вашата област е многу голема, почнувајќи од настинки па се до карциноми. Препорака до нашите гледачи од пулмолошка гледна точка, значи зима е, треба да се дружат, не треба да се дружат, треба да излегуваат. Се разбира, зимата е таков период кога луѓето повеќе се внатре во простории и се разбира кога луѓето се внатре се дружат, они кога се надвор се дружат, меѓутоа во принцип контактите не треба да се избегнуваат, нити да се носат маски на улици, бидејќи навистина ништо не помага сето тоа. Меѓутоа мора сите да внимаваме на здравјето. Зборувам на општите мерки. Значи да не се пие, да не се пуши, да се спортува, да се одржува еден здрав животен стил. Останатото природата се погрижила, може да се избори со тие работи. Остануваат како голем проблем загадувањето и пушењето. Така. Ова беше Оливер Јовковски, пулмолог во Од Систина. Вие, почитувани гледачи, останете со нашата програма, следете на веб порталот и очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам за вниманието.